Иако се уште издржува затворска казна, екс-шефицата на СЈО Катица Јанева работи во адвокатска канцеларија во Скопје. Управата за издржување санкции и дозволила да биде работно ангажирана во адвокатската фирма на нејзиниот син. Таа наутро го напушти Идризово, а попладне се враќа во Келија. Оваа можност се искористи од 27 јануари, откако ја останаа за издржување уште околу 2,5 од вкупно 7 години затвор, колку што доби за случајот рекет. Информацијата за телевизија 24 ја потврди нејзиниот син Лазар Јанев. Вели дека му е убаво што мајка му е секој ден покрај него. Мајка ми е работно ангажирана во мојата канцеларија за канцеларијско работење, да ме помага околу предметите, околу тековното работење на канцеларијата. И секако дека нејзиното искуство ми значи во мојата работа. Доаѓам од Сабајле во претподневните часови, од наутро во канцеларијата, во попладневните часови се враќа назад во затворот. Многу подобро се чувствувам и јас, од друга страна, и ми помага во работата, така да бенефитите се големи и во случај, бидејќи законот ги овозможува овие олеснувања, но за сето тоа требаше да помине и долг временски период, таа да добие атретман. Директорот на управата за санкции Јовица Станковиќ за ТВ24 не сакаше да зборува за конкретни затвореници и кажа дека околу 100 осуденици во моментов ја користат ваквата можност. Секој осудено лице си има законско право доколку остатокот на казната му е под 3 години, да не се водат за него други кривични дела и да има стекнато антретман, односно отворен третман, може да се стекне со правото да користи договор за работа во фирма на фиксно работно место, не да биде дистрибутер или доставувач. Катица Јанева беше осудена за злоупотреба на службената положба, заедно со Бојан Јовановски, попознат како Боки 13. Уапсени беа во август 2019 година. Иако доби 2 години повеќе од неа, во декември лани поради сериозно нарушено здравје Боки 13 излезе од затвор. Барањето за помилување на Јанева лани претседателот Пендаровски го одби. Катица Јанева беше избрана за шефица на новоформираното специјално јавно обвинителство во 2015 година. На таа функција дојде како обвинител во Гевгелиското јавно обвинителство. Незиното СЈО беше надеж дека ќе се расчистат криминалите на владата на Никола Груевски, презентирани во прислушкуваните разговори. Наместо тоа, со незините постапки, Јанева придонесе СЈО да се укине, а предметите да се водат во редовна постапка.